Po, Elenas. Do bërtejnë asite, përshëndetje të gjithve. Ako përvo të prasha një edali imalo pritisoci, unë moje të iskustvo, bideki ja voda me misija koja je debatna, ne možem da kažem deka sum se soočil so takvo nešto. Единствениот притисок кој може би постоеше е фактот што не можевме може би да ги имаме сите страни кои сакавме да учествуваат во дебатите за да може на публиката да им ги представиме што е подобро можно сите тие елементи или понуди што политичките партии сакаат да ги представат кај граѓаните. Но сепак мора да истакнам и нешто друго, самиот контекст на кој начин и зошто ги имавме изборите и на кој начин тие се спроведуваа, сепак може би и тоа влијае или влијаеше да начинот како се покрива изборите да биде поотворено, да кажам, или иди и самите новинари да пазат се повеќе за да има баланс при известување. Се знаеше дека на овие избори има многу мониторинзи, како од институциите, така и надвор од институциите, како што е и вашиот пример. Така да, мислам дека мејнстрим медиумите воопшто, и таму кај што јас сум вработен сега, или кај што работам сега во Алса Телевизија, како и предходно, но поготово во случајот, имаше огромно внимание да известувањата да бидат се покоректни. Повторно ќе кажам, овие се мои лични искуства, како еден од уредниците и авторите на таа емисија што јас ја водам, така да во ниеден момент немало, во, барем на овие избори, начини на притисоци, или субтилно или индиректно, но огромниот притисок што ние го осекавме као новинар или јас е тоа што не успеавме може би колку што сакавме да направиме дебати каде што сите би можеле да учествуваат, и тоа е притисок сам по себе, бидејќи ако сакаш да бидеш професионален и ако стварно сакаш да ги представуваш сите страни, тоа е голем хендикеп. И мислам дека и должиме на публиката кога не можеме да бидеме доволно, како да кажам, професионални, не професионални од наша страна, поради фактот што ако една од страните не е тука, без разлика од која причина, сепак ти како новина не успеваш доволно, или јас како водител на емисија не успевам доволно да ги представам сите мои, да кажам, професионални елементи за да можат сите да ме видат у светло каде што сум критичен кон сите, или кога поставувам, еве да кажам, деликатни прашања кон сите, па да не се ствара било каква перцепција за емисијата, за мене или за медиумот. Значи, тоа на некој начин за почеток би кажал. Имаше нешто што... Ти направи нешто што другите не успеа, веројатно ќе влезеш во некоја историја на македонското новинарство. После 10 години ги соочи по еден представник од СДСМ и ВМРО ДПМН на тој тип муаве, тие се соочуваа зад затворени врати. После емисијата, како ти изгледаше сето тоа зад кулиси? Добро. И пред и после емисијата односите беа многу коректни помеѓу представниците на двете политички партии, Никола Поповски и Стево Пендаровски, и другите представници на албанските политички партии. Како што се случува, мислам, ако сме тука повеќето колеги, сите знаеме како тоа се случува, значи доаѓаат на време, се поздравуваат, има мал муабет, почнува емисијата, си кажува тоа што имаат и што сакаат да пренесат, и после емисијата многу кратко се поздравуваат и си заминуваат. Значи, изгледа многу нормално, така како што ние сакаме да изгледа секојдневно и да имаме
такви моменти, но тоа беше само еден момент. Фала што сметаш дека е историски, но јас би сакал да имаше повеќе такви моменти. И еве во моето првично представување не го спомнав како нешто, бидејќи дали е тоа доволно. Секако реакцијата на публиката беше феноменална, сите сакаа да видат такво нешто. Самата емисија, самата дебата после тоа не ни се зборуваше, но со, дали со една дебата сме ја завршиле мисијата? Мислам дека не. Секако најбазичен одговор ќе биде да бидеме професионалци и мислам дека ова е некако наивен одговор на тоа прашање, бидејќи сите знаеме врз какви околности се одвиваше новинарството во последниот период. И мислам дека во тој контекст се е кажано од извештаите, од самата реакција на Фелата и од самите колеги на некој начин кои се тука. Пред малце нели се спомна Гордана, еве кажам, нели, директно во кој ситуација се некои од колегите, така да мислам дека од тој контекст многу е деликатно да се зборува што може да се направи понатаму, бидејќи самите новинари и самата Фела овие работи веќе ги кажала неколку пати. И константно ги кажува. Ова прашање за мене е малце пошироко и треба да оди надвор од нашата Фела. И мислам дека како Фела или како новинари може би и тука грешиме. Зошто? Бидејќи новинарството не и не треба да биде проблем на самите нас и другите не смеат да не гледаат дека еве сега се собрале некои новинари таму и сега нели зборуваат за нивните проблеми, бидејќи ако така се сведува, сигурен сум дека и во други обштествени и необштествени професии има куп проблеми и сега замислете сега у некоја комора економска, било која, не знам, адвокатска или било која друга професија да има слична дебата за нивните проблеми. Но тоа што ние треба константно да го кажуваме е колку новинарството е битно за целото општество и колку водата на говор и колку човековите права во овој контекст се толку битни во сршта на општеството, бидејќи само тогаш може да се направи да се помести нешто. И во овој контекст, чинителите во општеството, каде што политиката е главна во овој контекст, мора да сватат колку сме ние битни, не поради нашата професија и нашите проблеми, него поради целото општество. И мислам дека ако нешто треба да се направи, и ова што го кажувам, не велам дека не е направено, но мора да објасниме од наједноставно до најкомплициран начин колку е ова битно за нашето општество. И тука сакам да спомнам и друг момент. Ако во мејнстрим медиумите има проблеми, сепак и сите колеги на некој начин кажаа дека има обиди или некои медиуми повеќе, некои медиуми помалце, некои новинари да кажат што е професионално новинарство. Еве гледаме, има истражувачки истории, има добри известувања, балансирани известувања, има се тоа другото. Тоа што ни се случува моментално и во последните години, поготово во последниот период, е дисторцијата која ни доаѓа од онлайн медиумите или новите медиуми. Бидејќи тука нема никаква контрола, секој може да пишува што сака и публиката, општата публика, мисли дека се е новинарство. И тука веќе имаме огромен проблем, бидејќи ако имаш медиум, ако имаш простор и ако имаш можност да кажеш што и да сакаш, уствари тоа не е новинарство. И мислам дека во контекст на тоа што ние треба да направиме, како Фела сега, треба повторно да дискутираме како да го регулираме овој простор на начин што да не ги смета и да не само да не смета на другите медиуми, него на начин како тоа да не ја попречи професијата во суштината на незиното делување. Бидејќи ако ние не реагираме во овој контекст,
практично и еден Facebook профил може да стане или да се помисли дека е новинарство. Не дека тој канал не смее да се користи за проширување на, на информации, секако, но треба да се знае како се пишува еден текст и што значи новинарство. И гледате што се случува. Значи, има огромен бум на секакви портали кои што пишуваат секакви, лефируваат секакви информации, луѓето ги примаат као вести, а во суштина повеќето од нив немаат можеби ни в од вестите или од тоа што треба да биде вест на начин како што се пишува. За да оставам поголем простор за дебата, мислам дека овие две моменти би сакал да ги подвлечам, па после можеби ќе кажеме и други моменти. Фала.